Со моите колеги од моето здружение ќе правиме заедничка изложба и све е во ред, но јас настапував со карикатури од нашите политичари, таму беа и Али Амети, и Хашим Тачи, и Бранко Црвенковски, и сите што беа 10 души, за новогодишниот број на Дневник беа направени 10 баш тој ден. И со тие сакав да настапам таму, од организаторот на ова ми рекоа: „Не може.“ И не може, сите настапи, јас не може да настапам, и бев повреден, стварно. Еден ми залече, висок, слаб, фацата некако така баш истакната со оние јабучици, брадата надоле, Пинк Пантер. Викам: „Ова е Пинк Пантер.“ И крај. И го нацртав во фацата, нормално, не као Пинк Пантер во фацата, него неговата фаца и телото као Пинк Пантер со бавчето. Го дадов на детето, се наљути. Арно, ама гледа другите, ја што правам? Кога другите вика: „А, вика, па баш фино те направи, што фацата ја направи со телото на Пинк Пантер.“ И од тогаш почнав ја инцидентно да цртам карикатури. Меѓу првите карикатури сум го направил господинот Мендух Тачи, кој беше на гости повеќе кај мојот баџанек, односно балдарска Флора Кадриу. И она сакаше да го изненадам со една карикатура и додека седиме, часкаме, правиме чуда, ја прво го направив мојот баџанек. Али она така фина, сочна карикатура со деформации, го најдов карактерот, абе, падна во несвест, посебно Тачи. Ќе дојде редот и на него. И него сум го направил. Значи, на лице место таква успешна карикатура не ми се случило. Многу од источниот дел на Македонија на тие градоначалници им правев карикатури. Но, се разбира, онака убави, за да не се наљутат, да не се, овај, навредат и така натаму. Бакшиши од политичари ја баш и не сум. Они можда повише очекуваат да им го поклониш.